Сѐ уште не се познати причините за вчерашниот пожар во гаражите на Основниот суд во Струмица. По направениот увид од страна на Јавното обвинителство и полицијата, сѐ уште се истражува како настанал пожарот во лимените гаражи кои се на 8 метри позади судската зграда во строгиот центар на Струмица. Од Основниот суд Струмица информираат дека во пожарената гаража не се чувани списи и доказен материјал од архивирани предмети, ниту пак списи и доказен материјал од тековни предмети. Со ова, тие сакаат да ги демантираат шпекулациите што се појавија во јавноста дека се изгорени судски документи и доказен материјал. Оттаму ја известуваат јавноста дека во пожарот изгорено е новонабавеното службено возило кое е осигурано, старо службено возило кое повеќе години не е во возна состојба, трајно одземени предмети со правосилни судски одлуки кои таму се чувани до нивно превземање од Агенцијата за управување со одземен имот и расходуван стар мебел, теписи, фотељи, столови, бироа и клима уреди. Пожарот избувна вчера околу 15 часот, при што најпрво се слушнале некакво пукање, тврдат соседите до судот. Наеднъж право изпука насред, почна да пукат, не. И запали се, наеднъж право пукна. Наеднаш? Да. А некое возило или пукање? Не, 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 ништо, ништо. Јас слушнах само ти пука, излизех и гледам насред граѓиште. Чат почна и дойдех, се јавих горе да се качих да јавам, кад слегнах, оно гореше право. Однатре што избухнало, само чешкото изгледа. Во гаснењето на пожарот учествуваше Струмичката територијална противпожарна единица со четири возила и десетина пожарникари, кои за кусо време го локализираа и не дозволија истиот да се прошири.